Со цел заштита на стандардот на граѓаните, преговорите со ОКТА за продолжување на попустот за цените на горивата е во тек. Најави денеска премиерот Христијан Мицкоски, потсетувајќи дека Македонија убедливо во регионот ги има најниските цени на горивата. Според Меѓународниот монетарен фонд, ние сме една од трите земји кои први аплицирале мерки за визави бруто домашниот производ. Во овој момент преговараме и ќе продолжиме да преговараме со ОКТА за да биде повторно попустот, би рекол, приближно на некој што го имавме. Но факт е дека остануваме земја со убедливо најниски цени на горивата. Меѓународниот монетарен фонд не стави во групата на првите три земји кои што аплицирале мерки визави бруто домашниот производ. Така што ќе продолжиме понатаму да го поддржуваме стандардот на граѓаните. Во однос на образованието, премиерот Мицкоски потенцираше дека оваа влада досега има издвоено историски најголем буџет. Но не е само тоа, како влада исто така овозможивме бесплатен достап до две научни бази на часописи, тоа се Web of Science и Scopus, кои што исто така се за прв пат обезбедени од страна на владата да бидат со бесплатен достап за да можат научниците, истражувачите да ги користат кога создаваат своји научни трудови. Така што апсолутно продолжуваме да вложуваме и во науката и тоа е наш прв приоритет. На граничниот премин Табановце во специјален бункер во минибус на туристичка агенција од Албанија откриени се и запленети 500.000 евра. Прво ги надушкало царинското куќе. Пронајдени во специјално конструиран бункер во минибус, што резултираше со историски најголема заплена до сега во историјата на Царинската управа на Република Македонија. На влез на државниот граничен премин Табановце, во кој е извршена детална контрола на минибус, сопственост на туристичка агенција од Албанија, со која биле превезувани 7 патници. Акцијата во која учествуваа мобилен тим, К9 единицата и службата за мобилни скенери е извршена бргу и ефикасно. Мобилниот тим, кој поседува огромно искуство, веднаш забележува преправки на возилото, пошто е пуштено царинското куќе, кое укажало на индиции за криумчарење на истото место. Сомнежите се потврдија и со скенирање на возилото од службата за мобилни скенери, пошто инспекторите од мобилниот тим пристапиле кон отстранување на профилот, во кој биле пронајдени 14 прозирни кеси, во кои биле спакувани 500.000 евра кеш пари. Согласно закон, запленетите девизи уште веднаш се предадени во Агенцијата за привремено одземен имот, а потоа се депонирани во Народната банка. Директорот на Царинската управа Бобан Николовски најави дека цариниците кои ја откриле пратката ќе бидат наградени со по 10.000 денари. СДСМ бараат од Министерката за образование Весна Јаневска и ВМРО ДПМН да застанат на страната на студентите, обвинувајќи ги за кратење на нивните права со новите измени во Законот за стипендии на доместок. ВМРО ДПМН, политиките на Венко Филипче и СДСМ ги нарекоа мекотелни, зашто според нив тие немаат проблем со терминологијата северномакедонци. Наместо да застане на страната на младите и студентите и да им помогне, криминалната ВМРО ја напаѓа младината и опозицијата, како да не ги разбираме измените на законот. Ова не е ништо ново за ВМРО ОКГ, на која приоритети се криминалните тендери, а не студентите кои се двигатели на еднината на државата. Откако студентите кренаа глас против политиките на ВМРО, власта панично се обидува да го минимизира проблемот. Филипче и СДС немаат против ние да бидеме северномакедонци, напротив, тие ја потврдуваат и шират оваа терминологија. Би сакал да ги подсетиме Филипче и СДС дека промената на државното име беше последниот чекор за влез во Европската Унија, па потоа беше промената на знамето, па потоа промената на уставот, за потоа повторно да го промениме името на државата и сега е да дојдеме до промена повторно во уставот за додавање на бугарите и секако и ова е последниот чекор кој треба да го исполниме за да станеме ЕУ членка.
Синдикалната минимална кошница за мај изнесува 68.743 денари, што е за 54 денари помалку во споредба со април. Најголем дел од месечните трошоци и натаму отпагаат на храна и пијалоци, за што во мај биле потребни 25.475 денари. За образование биле издвоени 7.192 денари, за облека и обувки 6.334 денари, додека за станарина, вода, електрична енергија и грејење биле потребни 6.338 денари. Трошоците за транспорт во мај изнесувале 5.041 денар, а останатите средства се распределени за останатите основни потреби на едно 4-члено домакинство, според методологијата на Сојузот на синдикати на Македонија. Според пресметките на ССМ, доколку се вклучи и изнајмен стан од 60 квадратни метри, вредноста на синдикалната минимална кошница за мај достигнува 84.117 денари. Незадоволството и поплаките од вреди од ВМРО ДПМН му го кратат мандатот на амбасадорот на Албанија во Скопје, Денион Мејдани, тврди албанската телевизија А2. Денион Мејдани повеќе нема да биде амбасадор на Албанија во Република Северна Македонија. Извори од Скопје и од Министерството за надворешни работи информираат за А2 CNN дека Мејдани пред време ќе ја заврши својата функција во Скопје. Неофицијално се вели дека причините за потегот се поплаките и незадоволството на коалицијата ВЛЕН и ВМРО од албанскиот дипломат за неговите ставови во дебатите и дискусиите, што ја вклучи и македонската политика и кои се поврзани со незадоволството на албанците за различни прашања, од кои последното е за албанскиот јазик. Премиерот Румен Радев вчера разговарал со американскиот председател Доналд Трамп и американскиот министер за одбрана Пит Хексет. Причината биле американските војни авиони кои моментално се наоѓаат на аеродромот Васил Левски во Софија и треба да останат таму до крајот на мај. Очекувам американската страна да побара продолжување на престојот на аеродромот во Софија, рече премиерот на почетокот на владината седница. Не беше јасно што точно рекол Радев и на што одговориле Трамп и Хексет. Радев објави дека во разговорот со Трамп побарал и брзо укинување на визите за бугарските граѓани, додавајќи дека очекувам прашањето итно да се разгледа, имајќи ја предвид американската администрација. 5 земји членки на Европската Унија предложиле нов модел за интеграција на Западен Балкан, со кој Македонија, Србија, Албанија и Црна Гора постепено би се вклучувале во европскиот систем уште пред полноправното членство. Предлогот доаѓа од Австрија, Италија, Словенија, Чешка и Словачка. 5 земји предлагаат така наречен модел на системска секторска интеграција. Тоа практично би значило дека земјите кандидати постепено би добивале пристап до делови од европскиот единствен пазар, уште додека ги отвораат и затвораат преговарачките поглавја. Авторите предлагаат интеграција во транспортот, енергетиката, пазарите на електрична енергија, дигиталниот пазар, критичните суровини и европски стратегии за конкурентност. Основниот суд во Штип денеска донесе пресуда против ПС од Охрид, со кој му е изречена казна затвор во трајање од 5 години и 6 месеци за кривично дело измама по член 247 став 4 во врска со член 45 од Кривичниот законник. Според пресудата станува збор за продолжено кривично дело сторено врз 8 оштетени граѓани од Штип и Виница во периодот јануари 2026 година. Обвинетиот телефонски контактирал постари лица и им прикажувал лажни факти, доведувајќи ги во заблуда дека нивната ќерка е повредена со скршеница на ногата и дека е неопходна итна операција за која се потребни пари. На овој начин, како што се наведува, биле доведени во заблуда 8 лица, при што вкупната материјална штета изнесува над 3,5 милиони денари, односно околу 56.000 евра. Судот исто така одлучи притворот на обвинетиот да биде продолжен до правосилноста на пресудата. Источниот регион денес го одбележа 20 мај, денот на македонските пожарникари, со низа активности во Штип, Делчево и Берово. Штипските пожарникари одржаат дефиле и смотра пред градоначалникот Иван Њорданов, кој ги нагласи успешните достигнувања во последните 4 години во поглед на модернизирање и унапредување на противпожарната опрема. Во изминатите 4 години оваа локална власт успеа да обезбеди 5 возила, нови 5 возила на територијалната противпожарна единица и дополнително единици на опрема кои верувам дека служат во секојдневните обврски и услуги кои ги даваат припадниците на територијалната противпожарна единица, 2 камиони за
шумски и урбани пожари набавивме и дополнително 3 теренски возила. Градоначалникот Јорданов нагласи дека конфигурацијата на градот и објектите налага постојано напредување на капацитетите и заекнување на системот за заштита и спасување. Нешто кон кое се стремиме и во разговор со командирот на територијалната противпожарна единица е да набавиме едни скали, возило со скали кои ќе овозможат работа, третирање на висококатници, затоа што веќе конфигурацијата и објектите во нашиот град налагаат за таков тип на возило. Командирот на територијалната противпожарна единица Штип, Благој Ренџов, им го честиташе празникот на пожарникарите, упатувајќи благодарност до своите колеги. Најпрво сакам да го честитам 20 мај, денот на пожарникарите, на сите колеги на Република Македонија, да ги посакам здравје, среќа и оваа година што помоку да имаме интервенции. Во Делчево денот на пожарникарите беше одбележен со тактичко показна вежба во Општинското основно училиште Свети Климент Охридски, каде беше симулиран пожар и спасување на повредени лица, како и со дефиле и презентација на возила и опрема. Во Берово исто така се одржа дефиле и презентација на опрема во чест на 20 мај, со што символично беше одбележан денот на македонските пожарникари во целиот регион. Образованието, работата на Виничката територијална противпожарна единица, како и унапредување поголем квалитет во реализација на комуналните услуги, се главните теми на кои денеска градоначалникот Митко Костадиновски разговараше со амбасадорот на Народна република Кина Џијанг Сјаојен, која беше во работна поседа на општината. Амбасадорот посети повеќе општински институции, како и територијалната противпожарна единица, каде беше укажана потребата од набавка на нова опрема, за која подготвеност да помогне во низината набавка изрази кинеската амбасадорка. Договорено е во наредниот период општина Виница да аплицира со проекти, пошто со посредство на кинеската амбасада значително би се подобрил квалитетот во работата на образовните и други институции во општината. Инаку, Виница е прва македонска општина која е потписник на македонско-кинескиот договор насловен како Патот на свилата, со која се дава можност за унапредување на стопанските врски помеѓу двете земји. Општина Штип деновиве продолжи со уредување на дел од речното корито на река Отиња во централниот дел на градот, делови во кои земјените наноси предизвикуваа проблеми при обилните дождови. Во годините кои измина, најчесто овде се појавуваше земјени наноси кои создаваа проблем на речното корито и како потреба и барање, но и заради поголема посоодветен изглед на самиот потек, одлучивме да влеземе со ваков тип на уредување. По барање на граѓаните, уредувањето ќе се спроведе на уште 2 места. На локацијата кај познатите 7 кули, исто така ќе се работи на уредување на речното корито, затоа што и на овој дел е останато недовршено коритото на река Отиња, со што ќе се комплетира целиот дел на река Отиња кој се наоѓа во, еве да кажам, централното градско подречје, ќе добие посоодветен изглед и посоодветна функција, затоа што ќе нема повеќе земнини наноси кои со годините наназад, кога имавме поројни дождови, се случуваше да имаме такви појави. Вредноста на проектот кој општина Штип го предвиде за ова уредување е под 1 милион денари. Помалку од 1 милион денари се издвоени средства за оваа активност која општина Штип ја спроведува. Верувам дека на овој начин со доосветлување на речното корито и со уредување на делот кај вливот помеѓу река Отиња и река Брегалница, дека комплетно ќе го завршиме овој проект кој беше започнат уште пред 10 години, но на овие делови не беше завршен и затоа еве одлуката е во оваа насока. Општина Карбенци годинава одбележува значаен јубилеј, 30 години постоење, а по тој повод е подготвена богата свечена програма исполнета со културни и спортски активности, како и голем музички спектакл. Во 10 часот започнуваме со свечената седница по повод јубилејниот празник, 30 години, ден Спасовден, верски празник. Потоа од 10:30 започнува оној свечен дел во дворот на општината, каде што ќе се одржат низ говори, низ кои ќе се доделат и јубилејни награди на одредени луѓе кои што се
биле дел од овие три децени од формирањето до владењето и постоењето на општината со работници и така натаму. Централниот дел од манифестацијата ќе биде голем концерт со кој ќе се заокружи празничниот ден и ќе се одбележи тридеценискиот развој на општината. А веќе во вечерните часови не очекува оној спектакл, вечерниот концерт кој што ќе започне со програма некаде од 19:30, каде најнапред ќе настапат членовите од игрорната група Euroart, кои што се од Штип, меѓутоа има дечиња или млади категории кои што учествуваат од општина Карбинци, ќе имаат свој еден часовен настап. Потоа следува групата Energy Band од Скопје со музичката звезда Ѓоко Јовик, кој што ќе настапи исто така некој час и половина во вечерта и на крај останува настапот на српската музичка звезда Гоца Тржан, кој што ќе го заокружи ова вечерна програма со 1,5 часовен концерт. Во делот на спортската програма и одбележувањето на 30 годишниот јубилеј следи финале на турнирот во мал фудбал, како и турнирот во борење, кој е предвиден за следната недела. Почеста застапеност на дигиталните платформи и засилена рекламна кампања се едно од поважните фактори македонскиот туризам да го фати ритамот на високо развиениот и квалитетен туризам, сметаат туристичките експерти. Македонија е мала земја, ама сега со сите тие дигитални платформи ние може да се изрекламираме и да не види да сме отворени према цел свет. Мислам дека најголем предизвик е да се поставиме на тие платформи и дека тоа ќе ни даде најголема добивка. Дополнителен стимул во развојот на туризмот игра и локалното население. Зошто? Бидејќи Македонија е богата со места, луѓе кои што имаат уникатни хоби, имаат уникатни професии, занаечи и слично. Ако ги инволвираме нив повеќе во се тоа кое што го градиме како еден пакет туризам, ќе добиеме уште побогата палета на понуди за странските и за домашните туристи. Зошто туризмот е значајна гранка за источнопланскиот регион? Бидејќи туризмот е гранка која што индиректно или директно поврзува повеќе подгранки и е еден двигател на економијата во регионот и во државата. Така да се надевам дека од оваа конференција сите добивме некои идеи, некои заклучоци како заедно да функционираме. Но образбата е битен елемент за се она што ќе се замисли да се реализира, со цел туризмот да ги фати актуелните текови во развијот на туризмот воопшто. Не секогаш иновацијата е она која што се исплаќа на крај. Има и имитација која што успешно може да се пласира токму на нашиот поднебие, само треба да бидеме будни да гледаме. Значи, сум среќна бидејќи се потврдија дека сме на прав пат со студиските програми. Останува на нас како образован кадар да истражуваме повеќе, да реагираме онаме кога што е најпотребно. Ова меѓу другото денеска се слушна од панелистите на денешната 9-та меѓународна конференција посветена за справување со предизвици во туризмот во 21 век, чиј организатор беше Факултетот за туризам и логистика при Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Во Јапонија моментално владее исклучително поборувачка за бизарни роботски волци со светлички очи кои служат за заплашување мечки. Роботскиот монстер волф првично беше развиен за да ги брка елените и дивите свињи од фармите, но сега се почесто се поставува покрај стамбени населби, терени за голф, туристички комплекси, па дури и градилишта. Роботот е развиен од јапонската компанија Охта Сеики со седиште на Хокаидо. Опремен е со инфрацрвени сензори кои ги детектираат животните во близина, пошто му светнуваат црвените очи, главата почнува да му се движи, а од звучниците се слуша завивање на волк и агресивни звуци, чија цел е да предизвикаат страф и паника. И колку и да изгледа абсурдно целата работа, очигледно функционира. Надзорните камери повеќе пати снимиле мечки и диви свињи кои веднаш побегнале по активирањето на роботот, а побарувачката стана толку голема што купувачите чекаат до 3 месеци за испорака. Утре времето сончево и ветровито, температурите до 25 степен, ветрот со брзина од 28 км на час. Влажноста ќе изнесува 43%. Температурите по градови се следните:
Штип и Карбенци со по 24 степени, Пробиштип 23, Чешиново Облешево 24, Кочани 25 степени. Температурата во Виница, Македонска Каменица и Делчево ќе се искачи до 23 степен, во Пехчево и Берово максимални 20. Според православниот календар, утре е Вознесение Христово Спасовден. Во католичкиот Свети Кристофер Магаланес.